За прв пат асфалт добија три крака од улицата Голем Рид во населба Стрелиште во Делчево. Трите крака се во вкупна должина од околу 250 метри, а инвестицијата за изградба на оваа улица е на општина Делчево и во рамките на пакетот инфраструктурни проекти за изградба на улици во Делчево, селските средини, а во износ од 9 милиони денари.